32 семејства од Куманово се корисници на сервисот за домашна посета на стари и лица со попреченост. Проектот за нега и помош на овие лица го спроведуваат Регионалниот центар за лица со интелектуална попреченост „Порака наша“ и Домот за стари лица „Зафир Сајто“. Целта е на граѓаните да им се даде можност за алтернатива на институционално сместување во дом или друг вид институција. Со помош од обучен неговател, тие живеат нормално, извршувајќи ги секојдневните активности. Проектот предвидува помош во домашни услови, лична хигиена, одржување на лична хигиена во домот, како и хигиена на корисникот, помош во купување намирници, прошетки со корисници на кои тоа им е потребно, носење на лекар, закажување термини и транспорт на истите. Негователките има обука во нашиот Црвен крст Куманово, таму се стекна со сертификат за работа на овој проект. За подобрување на човечките ресурси за поуспешна реализација на проектот имаме обезбедено тренинг кој ќе се одржи наредниот месец во рамките на Црвен крст, Републичкиот Црвен крст во Скопје. Ќе биде финансиран од Австриското министерство за труд и социјална политика и Австрискиот Црвен крст. Сервисот е целосно бесплатен, а надлежните се надеваат дека како силна социјална поддршка на ранливи категории граѓани ќе продолжи да се реализира и во иднина. Во почетокот, значи, имаше многу прашања пред се што опфаќа сервисот како таков, меѓутоа сега откако ги имаме пополнето тие 32 целни семејства како такви, сега имаме дефинитивно зголемување на бројка и многу повеќе заинтересирани луѓе. И тоа е уште еден, така да кажам, сигнал за сите чинители, би рекол, и не само на локално ниво, туку и на национално ниво, да во Куманово, како најголема општина во нашата држава, едноставно мора еден ваков сервис да профункционира и да биде поддржан, затоа што ние сепак сме социјална држава и вакви социјални сервиси дефинитивно мора да бидат поддржани. И јас би апелирал, доколку, нели, по завршување на овој проект, ќе мора да направиме и контакти со сите чинители, како што спомнав, за да овој еден ваков проект продолжи и од 32 семејства дефинитивно да го зголемиме капацитетот како на семејствата кои би добивале услуга, исто така и на ангажирани лица во самиот проект. Во рамки на проектот набавено е моторно возило за реализирање на посетите, апарати за мерење крвен притисок, униформи и ангажирани се осум негователи. Се реализира со поддршка на Министерството за труд и социјална политика на Австрија.